Сојузот на синдикатите на Македонија на Денот на трудот, 1 мај, организира првомајски протест под мотото „Работниците се државата“. Протестот, што ќе почне во 12 часот пред зградата на ССМ, се организира поради неправдите кон работниците. Пред кои се државни институции синдикалците ќе го искажат своето незадоволство од кршењето на работничките права? Можам да ви кажам дека поаѓањето е во 12 часот од Сојузот на синдикати на Македонија. Добро. Се оди до Собранието на Република Македонија, до Стопанската комора и до Владата на Република Македонија. Пред сите овие институции ќе го кажеме нашето незадоволство за кршење на работничките права, бидејќи без работникот нема економска иднина во државата. Синдикалците за изминатиот период помеѓу два првомајски протести реализираа неколку за нив значајни барања, а во интерес на работниците. Како прво, за една година издејствувавме две покачувања на минималната плата од цирка, почнуваше од 15.200 на 18.000 денари. Од 18.000 денари на 21.170 денари, со согласувањето во март годинава која што беше на платите по новата методологија за која се изборивме ние како ССМ. Добро. Второ, што би сакал да го кажам, тоа се преговори и притисоци до владата за скалеско зголемување на платите за јавниот сектор, што се реализира дури во март, на жалост, годинава, но сепак нашата упорност се исплати, така да оваа година веќе во март месец успеавме по тоа прашање да нешто направиме. Потоа исто така би сакал да напоменам, уште неколку месеци уназад интензивно се преговара за новиот закон за работни односи, кој веќе 5 години го спремаме. Годинава првомајскиот протест е под мотото „Работниците се државата“.